Почитувани граѓани, почитувани медиуми, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку директни и конкретни мерки го унапредува секој дел од секојдневното функционирање. Мерките за унапредување на образованието и науката се на прав пат. Владата донесе одлука за покачување на платите на 210 вработени во јавните научни установи за 25 проценти. Исплатата ќе започне од октомвриската плата годинава. Покачувањето се движи од 3400 до 13.500 денари во зависност од звањето на научните институти, а опфатени се седум научни јавни установи дефинирани во Законот за научно-истражувачка дејност. Исто така, на иницијатива на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се донесе предлог закон за употреба на македонскиот јазик. Со предвидените промени, задолжително е ангажирање или вработување на лектори по македонски јазик во сите државни и јавни установи и институции, како што се Владата, Собранието и министерствата на Република Северна Македонија, па се до локалната власт, универзитетите, научните институции, средните и основните училишта, медиумите и сите други чинители во општествениот живот во земјава, како во државниот, така и во приватниот сектор. За прв пат се предвидуваат и стипендии за студентите по македонски јазик и литература на сите три циклуси на високото образование и на сите универзитети во државата. Во новиот закон исто така се предвидува македонскиот јазик да биде предмет на изучување во културните центри во амбасадите на Република Северна Македонија во странство, што е резултат на желбите и предлозите на македонците во дијаспората. На овој начин се зацврстува употребата на македонскиот јазик на сите рамништа, а воедно влијае на привлекувањето на сите граѓани на кои македонскиот јазик не им е мајчин јазик. Мерките на владата, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за унапредување на образованието и науката се на прав пат. Во таа насока, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува посветен да креира и имплементира мерки и политики кои го гарантираат македонскиот идентитет и македонскиот јазик.